Работна офанзива во Дојран пред почетокот на новата туристичка сезона. Се расчистува крајбрежјето, полека се подготвува езерското градче за туристи. Најголемите активности засега се во Стар Дојран. Дојранските плажи полека се чистат од остатоците од долгата зима. Дотрејните чадори се заменуваат со нови, се додава и нов слој песок на крајбрежјето. Сѐ е подготвено за уште една туристичка сезона. Општина Дојран распиша тендер и избра компанија што ќе се грижи за чистотата во текот на четирите месеци од летната сезона. Општината ќе издвои околу 1 милион денари за оваа намена, бидејќи комуналното претпријатие нема доволно вработени и ресурси за сами да ја организираат јавната чистота. Па, исто како минатата сезона, имаме некаде околу осум плажи кои што се во функција. Пробуваме ние како локална самоуправа да отвориме што е можно повеќе и слободни плажи за посетителите. Набрзо очекуваме одговор од европска делегација од Грција за промена на една од активностите, односно на еден од проектите кои што ги имавме како активност, а таа активност ќе биде пред сѐ за расчистување на долниот дел кон граничниот премин, односно вадење на сета таа бујна вегетација и отварање на еден слободен простор за плажи. Минатата година и покрај пандемијата, Дојран пречека голем број гости. Проценките се дека се остварени околу 100.000 ноќевања.